Со години се слушаат приказни дека во Македонија има радиоактивен отпад и дека дел од приватните компании го увезуваат истиот. За еднаш за секогаш да го расчистиме ова, ќе зборуваме со директорот на ДОЕЛ Чернобил Марија 91. Како бе, јас секогаш вака да се заебам. Кај ќе одиш ланчо, да си купам тост да јадам, пошто ништо не сум јаден. Еј, чекај малце, имам еден прилог многу битен, треба да те пратиме до еден отпад кој што е отровен. Да, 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 па мислам, океј, јасно е, нема да ме пратите на Бермуди сигурно. Така да, тоа е тоа, еве го газдата на овој отпад кој што ќе ни каже нешто повеќе за тоа дали е радиоактивен. Како тоа е радиоактивен? Најодговорно тврдам дека овде нема ништо опасно, ниту за околината, ниту за граѓаните. Ама чекајте малце, прашањето ми е дали ова место е безбедно и дали е радиоактивно? Како тоа дали е безбедно, дечко? Ја ова фабрика ја имам изградено со свои 27 прста. Како јас да дозволам да ме девалвираат у јавност со такви шпекулации? Не, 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 добро, мислам, немам проблем што имаш 27 прста, само прашањето ми е дали е местово радиоактивно. Сега пак тој, значи, гледа, ја ти се колнам у своја керка, флуоресцентна, водоземна, дека овде нема ништо опасно. Мислам, тоа е како да бараш копито на куче. Добро, добро, ама еве глед, приметувам дека нешто не е баш кој што треба и не е во ред со вас. Види го, потпишувам со четири раце, еве ти. Овде, еве, не е отровно. Еве и оваа ќе потпише, ајде, ајде па. Ај, извини, морам, ајде. Ете, драги гледачи, како што може да забележиме, човекот ни кажа дека ова место не е радиоактивно. Тоа е. Ми излезе нешто, морам. И мене најверојатно ми излезе нешто. Студио.